Поаѓајќи од заедничкиот стремеж за понатамошен развој на добрососедството, пријателството и соработката меѓу двете држави, длабоко убедени во потребата од развој на соработката врз основа на меѓусебно почитување, доверба, разбирање, добрососедство и заемно почитување на интересите на нивните држави, верувајќи дека сеопфатниот развој и продлабочување на пријателските добрососедски односи меѓу нив одговара на интересите на народите на Република Македонија и Република Бугарија, имајќи ја предвид заедничката историја која ги поврзува двете држави и нивните народи. Стои во објаснувањето на договорот за добро соседство кој го подпишаа Македонија и Бугарија. Договорот, меѓу другото, предвидува заедничка работа на историчари и филозофи кои ќе ги средуваат разликите, ќе ги омекнуваат формулациите долго присутни во историјата, одредени факти ќе релативизираат, дел ќе подлежат на ревизија, а најверојатно некои настани ќе бидат премолчени, а некои сосема избришани од заедничката или од посебната историја на двата народи. Колку што овој договор ги подобри односите помеѓу двете земји, толку отвори простор за провокации и дополнителни тензии во однос на историјата и јазикот. Медиумите пишуваат и дека веќе постои утврдена стратегија за прашањата за историјата и јазикот. Бугарските лингвисти, често во своите ставови, научни трудови и изјави, ја изразуваат тезата дека повторно ќе дојде до обединување на јазичната и културната област на двете земји, односно дека Македонија повторно ќе го воспостави својот културен и јазичен идентитет, без политички притисок, и ќе се врати кон својата матица. Ваквата теза пред неколку дена во своја форма ја изрази и бугарската лингвистка од Институтот за бугарски јазик при Бугарската академија на науки, доцент Ана Кочева, во интервју за Бугарската национална телевизија, каде вели дека македонскиот јазик е всушност западен диалект на бугарскиот јазик и дека тоа е практично ажурирање на оназ што во научните кругови се зборува веќе десетици години. Што се однесува до феноменот кој во Македонија го нарекуваат македонски јазик, а ние го нарекуваме писмено регионална форма на бугарскиот јазик, поради многу сложината историска судбина, бугарскиот јазик доживел рекорден број обиди за квалификации за создавање на писмено регионални форми, вели бугарската лингвистка. Ни за реакции во македонската јавност, дека тоа е веќе добро познат став на Бугарија, дека и покрај договорот за добро соседство, соседите продолжуваат со провокации. Се поголем број на експерти го потврдуваат негаторскиот однос на Бугарија кон македонскиот јазик и народ. Бугарските така наречени експерти пак по подпишувањето на договорот за добро соседство го покажуваат своето вистинско лице и го оправдуваат стравот кој постоеше во јавноста од овој договор, пишува на Facebook професорот Илија Чашуле. Реагира и од ВМРО-ДПМН. Во партиското сообштение стои дека последиците од договорот за добрососедство со Бугарија, јавноста веќе може да ги види и дека во низа се редат антимакедонските ставови, кои доаѓаат од високи обштествени и политички дејци од Бугарија, со кои се погазува и негира македонскиот идентитет.